На 2 недели сме од граѓанското изјаснување. Јавноста е поделена, вие веќе го кажавте својот став и оставате граѓаните сами да одлучат според собствено убедување како ќе гласаат на тоа граѓанско изјаснување. Од друга страна пак првиот човек на владата вели дека наместо да се прави ајвар на 30 септември, како што веќе се шират информации на социјалните мрежи, тие мора да гласаат за овој референдум. Каков е вашиот коментар за една целосна слика до тој 30 септември? Ќе се вратам на вашето прашање, на почетокот од вашето прашање. Нашиот став е јасен и пред неколку дена соопштен, така што оставаме на граѓаните да одлучат како ќе постапат на 30 септември според сопствено убедување, што е малку поразлично од она што вие го споменавте во вашето прашање. Инаку минатото покажало дека Заев рекол, Заев порекол, така што до 30 септември имаме, еве како што вие рековте, нешто повеќе од 2 недели, така што може да се изнаслушаме уште многу други работи кои што денеска едно се кажуваат, утре се коригираме и велиме дека поинаку мислевме кога тоа го зборувавме. Искуството со Заев ни е такво во минатото. Очекувам дека уште неколку такви непромислени изјави ќе бидат дадени до 30 септември. Она што можам јас да го кажам е дека Зоран Заев е личноста можеби со најмал кредибилитет во нашата држава, која што има право да кажува што ќе прават граѓаните на 30 септември, откако еве година и половина гледаме како ја пустоши Македонија, како едно цунами да поминало низ нашата земја. На средбите со граѓаните во текот на акцијата Лето за Македонија можеме да го видиме тоа и на дело, а преку нивните сведочења да чувствуваме и да сочувствуваме со нивната емоција која што е поврзана со реалните проблеми кои што значат реален живот. Она што исто така можам да го кажам е дека единствено нешто кое што е поврзано со ајварот во Република Македонија е тоа што откако Зоран Заев е премиер, тргна производството и во нагорна линија и продажбата на ајварот од фирмите на семејството Заеви, така што символиката со Зоран Заев и ајварот само ќе остане на неговите компании, односно компаниите на неговото семејство. А на 30 септември да оставиме граѓаните според сопствено убедување да го слушаат своето срце, да го слушаат својот разум и да постапат онако како што тие им велат. Така, во контекст на тоа како граѓаните ќе се изјаснуваат, премиерот е дециден дека оние кои што нема да излезат на референдумот биле непријатели за државата. Вие пак ги повикувате според собствено убедување да гласаат на референдумот. Што мислите ви за ваквите негови изјави? Повторно ќе ве коригирам, да постапат според собствено убедување, инаку еве повторно ќе се вратам на вашето прашање. Суштината која што ни се случува во моментот се повторно поделби. Зоран Заев во овој момент ќе кажам дека е личноста со можеби најмал кредибилитет да кажува како треба да се постапи на 30 септември, но она што гледаме се само поделби, навреди, клевети, оцрнувања, така што наистина можам да кажам дека станува збор за еден процес кој што се води во погрешна насока, човек кој што е во паника, човек кој што е избезумен, човек кој што не верува во тоа што го прави, може да дава едни такви несмесни изјави ширум плоштадите, најчесто празни на ширум Република Македонија. Јас не би имал што да додадам, наистина поделби не ни требаат, напротив, онаму каде што одам во Република Македонија, во нашата татковина, можам да видам само една обединетост помеѓу населението, нацијата е обединета и повторно ќе кажам, доволно е само да го слушаат своето срце и разум како треба да постапат на 30 септември. Граѓаните треба да одлучат за прашање кое што може би ги доведува во заблуда, односно дали сте за членството во Европската унија и НАТО со прифаќање на договорот во Грција. Токму на оваа тема вие го поканивте премиерот Зоран Заев да дојде на ТВ дебата и да ги сочите ставовите за тоа што носи овој договор и дали носи штетни или добри последици од него. Тој го одби вашиот повик. Останувате ли сте уште на таквата покана? Да. Еве, одговорот ќе го поделам во два дела. Првиот дел е онај дел кој што се однесува на текстот на самото прашање. Ќе ја потсета македонската јавност дека ВМРО ДПМН за времено на последна лидерска средба даде предлог кој што се однесуваше исклучително на капитулантскиот договор кој што СДСМ и Зоран Заев го потпишаа со нашиот јужен сосед, имајќи предвид дека граѓаните всушност на овој референдум кој што ќе се одржи на 30 септември треба да постапат и да одлучуваат евентуално по однос на тој договор, капитулантски договор кој што го потпишаа, ќе повторам, СДСМ и Зоран Заев со нашиот јужен сосед. Но како што кажав во неколку наврати во минатото, еве ќе се обидам сега повторно и тоа да го повторам. Зоран Заев и СДСМ таквиот наш предлог го одбија затоа што не веруваат во квалитетот на договорот, не веруваат дека еден ваков договор кој што би бил
представен пред граѓаните на Република Македонија, би добил поддршка, масовна поддршка на истиот и токму заради тоа одлучија да направат една кованица која што е спротивна на законите, спротивна на уставот и спротивна на документот кој што се нарекува Код за добри практики, е препорачан од Венецијанската комисија, кој што се однесува токму на едно референдумско изјаснување во било која држава во Европа па и пошироко. Они се обидуваат повторно да ја манипулираат јавноста, да ги заведат граѓаните. Гледаме дека во ЕК е една масовна медиумска кампања која што представува терор на сетивата на граѓаните со едни измислени пароли кои што немаат никаква врска, а се поврзани со референдумското изјаснување на 30 септември. Го гледаме насмеаното лице на Зоран Заев, го гледаме веселиот поглед на Зоран Заев кој што прославува, а во суштина би требало да таже, бидејќи човек кога прави компромис, логично е да кога откажува нешто кое што му значело и кое што навистина било пренесувано на неговите предци, треба да биде тажен, да биде весел и среќен. Така што граѓаните треба да се свесни дека на 30 септември одлучуваат за прашање кој што се донесува за капитулантскиот договор кој што Зоран Заев и го потпише со нашиот јужен сосед. Од она мое искуство кое што го имам широм Македонија, можам да извлечам заклучок дека токму тоа е и кај граѓаните логиката, односно тие се апсолутно свесни дека всушност 30 септември представува едно токму такво изјаснување. Никој во Република Македонија, нити ВМРО ДПМН, нити огромното мнозинство граѓани би рекол акламативно се изјаснуваат дека се и за членство во НАТО и за членство во Европската унија, но се исто така акламативно против текстот на овој договор. Ја користам еве оваа прилика уште еднаш да ја реафирмирам поканата до господинот Зоран Заев да излеземе на телевизија пред јавноста, пред граѓаните, да заеднички уште еднаш дебатираме за содржината на референдумското прашање, за содржината на договорот, за сите последици кои што евентуално би се случиле ако овој договор стане ефективен, но и за сите оние криминали, афери, за сите оние порази, за сите оние омалуважувања, понижувања кои што ги доживува македонската нација и граѓаните на Република Македонија веќе 1,5 година од како СДСМ ја презема власта во Република Македонија. Знаете какви све има ветувања, знаете какви све очекувања подкрена кај граѓаните. За жал не само што не успеа да ги исполнат, туку напротив и сите оние проблеми кои што се присутни во реалниот живот на нашите граѓани ги продлабочи. Неколку пати досега имате споменато дека вашиот партиски став го градите исклучиво според средбите и размислувањата на граѓаните со кои што секојдневно се среќавате. Денеска сте во Пехчево и Делчево, за утре е закажан големиот протестен марш во Штип. Што ви велат граѓаните кога се среќавате со нив? ВМРО ДПМН е народна партија, ВМРО ДПМН својот легитимитет го црпи од народот и логично е да таа навигација која што добиваме од граѓаните, од народот, ние понатаму ја преточиме во политики. Се разбира дека не само ВМРО ДПМН на тој начин треба да нормално на политичката сцена да реагираат и останатите политички субјекти, што во случајот не е така. Но не себе ние како ВМРО ДПМН остануваме меѓу граѓаните, остануваме на улиците, во малата помеѓу граѓаните и врз основа на нивната емоција ние понатаму ќе продолжиме нормално да го преточиме сето тоа во рацио и во политики кои што ќе ги спроведува ВМРО ДПМН. Ме прашавте за ситуацијата реков е очајна, траурна, напротив луѓето од она весела слика која што се обидува Зоран Заев да ја прикаже, напротив ситуацијата е катастрофална, луѓето имаат сериозни проблеми, луѓето на секојдневно се обидуваат и се трудат како да го поминат денот, да преживеат, се соочуваат со екзистенцијални проблеми, земјоделците си имаат проблеми со својот откуп, иако очекувањата беа огромни, бидејќи се сеќавате на оние предизборни вретувања на тогаш револуционерот Зоран Заев, кој што велеше дека ќе има загарантиран откуп, дека ќе има загарантирана цена. Сега гледате како бега од таквите ветувања како ѓаволот темен. Ветуваше 500 евра плата, а за жал гледаме дека не може ни оваја да исплати. Ветуваше 100.000 просечна плата за докторите, гледаме дека едва 5% дали ја покачува и на тој начин ги понижува граѓаните. Ништо така го гледаме лицето на Зоран Заев на ние празни или полупразни плоштади широм Македонија, како се обидува на еден дрзок начин да ги понижи, да ги омалуважи граѓаните, да им понуди подкуп, како што да ги охрабри за да можат на тој начин да излезат на денот на гласањето на 30 септември. Ќе ја користам оваа прилика уште еднашка, тоа го кажа во минатото, не веќе го повторам и сега,
граѓаните да бидат горди, достоинствени. Македонија поминала и многу потешки моменти од ова што сега и се случува, а тоа е владата на СДСМ и Зоран Заев, да ја кренат главата гордо високо и да обстојат, да го слушаат повторно своето срце и разум и на тој начин најдобро ќе знаат како ќе постапат на 30 септември. Господин Мицовски, ви благодарам за гостувањето во Истина Алфа. Ви благодарам и вас на поканата. Благодарам.